Sukarat patxibale dikut nalen. Dikena Roma News, hemi emisien e Gjoskeri Misafiria. Avdive i si jamen vjek interesat në tema, sarte a qove Rom, ma shtere bi Roma. Amen sal shajte vakera, sar odgovor, sal te si janë barikano Rom, shajte a qove. Ili, a qov odovas o si janë, hem ov amal te amaleske. Avdive i si jamen jek misafiri, specialno misafiri shajte vakera, vjek interesat në manush, me misli nama ka i shaj savorin të gjanenle, posebno odola manusha so negde adariga koa gor të rio 87-88 godina të vakera berš, sinelen bar najarica desh berš. On sigurno ka gjanen koji të odova manush. Ov i jek gjidi makedonsko legenda. Penjardo, makedonsko akteri, muzičari, tëri penjardi grupa Memoria, biznismeni, prastala maratonco, ko sa sto sumnal naklja, prastandilo, ko najbare dizja. A kaja rad oleja ka kjera lanfi te vakera, pošto na ne rom, sar so vakja djum gađo itano, ka kjera povuter kodeja čip, Ама од ова мануштено со Джанела е ромен, Мангела е ромен, Керија Бути е роменца, овитано Миро колега, манса Керија Бутбути, Сарко театер и Агярко филмида. Еке Агяр, олабле скро кава керав, ама авго мора са кава тева керав па на егдром гаджикане. Ова беше една кратка најава на ромски, а сега истото ке го преводам на македонски. Ко прво, Добро вечер. Ја гледате една од најгледаните ромски портали, Roma News, и емисијата Гости на Неджо. Денеска гости ми е една жива легенда, во секој поглед. Урбана фаца, прав скопјанец, има ли такви уште? Дипломиран актер, познат по улогата Рио во една од редките познати македонски ТВ серии Трзвија Скопје, која се прикажуваше по цела она наша Убаво вило мисто Југославија. Перо е музичар, лидер на една од најуспешните рок група Меморија. И не само тоа, он е спортист, маратонец кој не знае за последен круг. И претрча улиците по разни светски метрополи. Бил уредник и директор на забавна програма и музичка продукција во радиотелевизија Скопје. Човек упорен, амбициозен и без лака на јазик. А тоа е нашиот Петар Георгиевски, познат по надмикот Камиказа. Перо, добро ми дојде. Шукар Алјан, манге. Шукар Арахљан. Шукар Сарсијан, бе, Перо? Овсостове, Шукар, а ту? Ме па на по Шукар. Вакер, манге, Перо, сарна кеја бе, а каја корона? А каја корона бе, неѓо короли. Нади кеја, кај джала? Ја бе, котарту джанеја, Романе? Джанава бе. Во Трзвија Скопје, како сум поменал толку епизоди? 13. Заедно живеевме со месеци. Така е. Со сите роми со кои го снимавме тој, таа легендарна серија. Која имаше 13 епизоди. На почетокот е многу интересно да кажеме. Да. Дека во првите 6 епизоди, јас ме убија. Значи, загинав, но како во индиските серии, значи, Богдан Попѓорчев ме оживеа и во другиот дел, кајко со тебе, си го играв својот брат Мефо. Значи, така. Прво бев Рио, а после тоа бев Мефо. Така, и тоа е тоа легендата меѓу Рио и Бамбус. Како и што знае. Мотор, можам да кажам. Беше сувозач. Супер, мора да ти кажам, Перо, многу ми е драго дека си ми гостин и што, ете, користиме на овој начин и да се стретнеме и малце да се подсетиме и што е многу важно ради темава, пошто темава на оваа емисија и затоа си ми специјален, затоа што знам кој си, каков си и што мислиш и што осекаш кога се во прашање ромите. Значи, темата е како може еден ром да остане тоа што е меѓу нероми, да кажам. Или другава е, остани тоа што се. Не? Али пошто си ти човек, ипак што не само со тоа што со мене, дека ние сме другари со години и работевме заедно,
Ja znam za tebe mnogo работи, ja znam дека си порасла, познаваш доста други роми исто. Имаш некоја веза, имаш некој сензибилитет према, да кажам, према мојот народ и затоа одлучи баш денеска да ми бидеш ти гостина, али пред да тргнеме околу кариерава твоја да збореме, пошто имаш толку работи, си се бавил со толку работи, не знам дали ке можеме све да стигнеме во оваа емисија, можда во друга емисија ке продолжиме повторно, а и ке видим да збориме и околу кариерава, а исто околу овие теми кои ги спомнав сега. Пред да тргнеме, би сакал да те прашам, пошто моментално живееме во една специјална, како да кажам, специјален живот, како проѓаш ова време, ова корона ситуација, како е тамо, како е, мислам, уопшто, пошто сега нема, сигурно, нити трчиш, нити концерти имаш и така натака, како проѓаш времето? Трчање може, кај нас не е се уште затворено, нема локдаун комплетен. Ага. Неджо, знаеш што сакам да ти кажам? Каже? Постои друго време поубаво се мова сега што го живееме, без разлика на сите ова проклета. Читам книги повеќе, учам еден нов занает, нешто почнав да се бавам во задње време теоретски со медицина, значи алтернативна. Значи, наоѓам еден куп правци кои ми го исполнуваат денот. Затоа што ние друга шанса и нема да имаме. Секој нов ден е Божи дар. Така да, знаеш, овие работи не се казна од Бога, овие работи што ни се случуваат се поука. Па може и така да се каже, сигурно е поука. И кажува правец дека нешто не правеле погрешно и сме се донеле сите во оваа ситуација. Не постои некој незаслужен и заслужен. Сите сме ја заслужили оваа лекција. Така е. Така е. Али како идеја, јас се слагам со ова, секвак е една ситуација ненормална, да кажам, во која не сме биле никогаш. Знаеш, увек зборувавме, се плашавме околу, не знам, да не биде некој рат или ова, не знам кои други потешки ситуации, а сега излезе ова, никој не бука, никого не гледаш дека некој пука, а од друга страна постои некоја страв, постои од нешто што се слушаме, а не го гледаш, не како што рековме сега во овој наш прв ромски монолог, а каја корона, оваа слепа корона, ти не ја гледаш, не знаеш од која страна е. Во секој случај, да, има и некои позитивни работи, како што кажа, повеќе се дружиме некако, со фамилијата сме повеќе, со децата, може да ти кажам, ја многу сум исто многу работи дома правам, по-креативен станам. Не знам, се надевам само дека брзо ќе помине. Има една реченица која вака гласи, секој е зло за добро. Така е. Така, нека биде ова така. Перо, како идеја, ти си ми свано повторно ќе кажа, не е многу добар колега, многу добар другар, и не е било каков. Сега ќе спомнам твојата Данче, која знаеше едно време увек да каже, а вие сте како браќа, многу си личите. И така е. Имаме некои заеднички црти, може да ќе ги повториме покасно, али сакам да кажам дека мојот респект према тебе е затоа што ти си еден од ретките, може и единствен колега, човек кој од Македонија нешто направи, морам да кажам, за моја кариера. Значи, а тоа е што во мојата лична уметничка карта постојат две продукции, два филма и за тоа си ти заслужен. И јас го поштувам тоа. Не е посебно која викам мојата нашава Македонија, сум играл на многу други јазици, сум снимал леви посебно овие години и во Германија и не знам каде. Македонија нормално ми е многу важна, пошто не постои нешто друго. Ја која се представувам, нормално важно ми е да кажам кој сум. Името Неджо Осман, не, човек сум, ром сум, македонец. И нема. Тука е, тоа е мојот идентитет, тоа е мојата лична карта. Така да е, многу ми е важно и драго ми е тие филмови што ги направив со тебе. Ти ме знаеш одамна, заправо, 25 мај ни беше многу значаен.
во тоа време. Тоа беше центар кај што се свараше, тука ќе упознаеш човек кој не си го вишел никогаш. Тука се свараше нешто најдобро и најново. Тука Перо Камиказа увек сум го гледа. Во тоа време беше и немаше шанса некој да не те примети. Ние бевме таму, кој што знаеш, пробавме секој ден, секоја вечер и така натака. Ти тогаш, што се вика, како што реков, се упознавме, а и сите нас не упозна и си случно тогаш за Пралипе. Како го доживуваше во тоа време Пралипе? Ти знаеш, тоа е Пралипе, ромски театар, немаше ромски театар 3, 4, 5, 10, таков театар кој што беше Пралипе. И тоа ромски. Како тоа го земаше? Како ти звучеше тоа? Ајде сега, прво ке трнеме од почетокот, како што трна да кажуваш. Да. Значи, да не беше ти добар актер, немаше шанси да играш заедно со мене. Ни во Трзвија Скопје, ни во Марика Летосовиум. Благодарение на твојата харизма што ја имаш, на твојата изворедна глумачка способност, ти беше дело тие. Тоа е само твоја заслуга. Моето било само да дадам пас, кога ме прашале, кој би можел да ја игра таа улога. Јас само бев скретничар. Да. И си го оправда тоа во, и во Трзвија Скопје, и во Марика Летосовиум, така да твоја е заслугата. Моја е само пато за заслугата. Иначе заслугата е твоја, бидејќи си одличен актер. Хвала ти за ова, али многу е важно да имаш во прав момент некој скретничар или како ти рече. Тоа е пресудна улога во една кариера. Така е. Како ти е, хвала ти за овие зборови. Она околу Пралипе, заедно со Бурхан Рахим, би беше многу чудно кога ќе слезевте после проба. И вака ве гледав многу заинтересирано и напред со Рахим муабет, а му викам, ова многу добар театар, прајте му, викам, човече, може ли ја као не ром да влезам у, да играм у овие престои? Вика, па може, вика, ќе ја шириме екипата, така натаму. А после тоа нашите патишта се сосема случајно се сретна во Суботица. Така е. И од Суботица дури и не морав нели да веќе играм во тоа, бидејќи кај Љубиша Ристич и кај Нада Кокотевиќ во театарот КПГТ ги имаше сите националности. Така. Значи веќе тоа беше мултинационален театар и еднонасочно само Пралипе, вклучувајќи тебе и Рахим кој исто работеше во Суботица одредени представи. Значи заедно едноставно сватив дека таа мултинационалност ја го правеше богатството на таа бивша Југославија. Така е. Сега ја спомна Суботици и точно ми беше тоа заправо следно што сакав да те прашам. Да, ние тргнавме у Суботица со Пралипе, ја работевме, прва представа ни беше Непушачи, ти текнува сигурно, и тогаш тргна таа цела историја со некои глумци кои дојде од Македонија и од Хрватска и така натака. Али пошто спомна сега за Суботица, пошто си ти таков каков си, и тоа е специјално кај тебе, како е што кажувам, упорен си и имаш мог да убедиш и немаш лака на јазик. Ке кажам само еден пример сега, се сеќам, требаше да работиме LP од Стефановски, и во тоа време, нормално тебе ти беше тоа многу важно, пошто е од Горан Стефановски нормално, и позната ти е цела тема и прича и така натака, и на Нада тогаш и рече, слушај, јас морам ова да го играм, јас знам што е ова. Разбираш, а Нада, кој што ја знаеш, е човек, тип, жена, тешко што можеш да кажеш, да ја кажеш, слушај, јас морам и така натака. Ја убеди, ја одигра таа улога и беше тркну така како ти што рече. Прашањето ми е заправо, што ти значеше Суботица, КПГТ, тој покрет, ти останали во сеќавање, некако тој покрет или КПГТ ми е утопија, могуче ли там утопија да се повтори или тоа е немогуче? Види вака, тие се нераздвојни врски. Јас со Љубиша Ристичеви, и со вас, и со тебе, и со Нада Кокотевиќ имам, и со многу други, со Лука Пилјагиќ, со Ана Костовска, која сега живее кај нас, со Ванчо Джошевски, кој живее исто во Германија, со Бети Кочовска, да не набројувам, значи целата таа плејада на глумци, со Раде Шербеджија со кој игравме заедно, мислам дека ти таму и дипломираше,
со Криво Капич, со Сонја Савич, да не ги набројуваме сите колеги беа во тоа време заедно со нас во Суботица, ние правевме еден енергетски театар, пон со енергија, и да се вратам ова на ЛП, Горан Стефановски е еден од моите најдраги писатели. Иначе, јас и во овие позни години се уште читам, ама никаде не најдов таков писател се уште како Горан Стефановски. Неговите мисли, значи, кои ги споделуваат сега по Фейсбук, звучат грандиозно. Значи, секој негов збор е алтан. И затоа бев толку упорен тогаш кај Нада, ослабев 4 кила, правев 300 склекови само за да изгледам физички, за да можам да го играм таја представа, и ни една вежба кај Нада во 9 саат не пропуштив 4 месеца. Без разлика што во тоа време и патував за Скопје, снимав некакви други еуреки, што ја знам, други некои филмови, Пикасо и така натамо. Толку бев заглавен во тоа дека тоа морам да го направам кој што треба, и мислам дека на крај даде резултат. Сигурно. Суботица е нешто што остави траен белек врз моето живење. Значи, имам големи растежи тамо, сум играл со врвни глумци, но можам да ти кажам, стресот што ми го приредуваше тамо Љубиша и Нада беше едно чудо. Ја не знам што поготово Љубиша најде во мене. Што не постоеше представа во која немаше да дојде глумец кој ќе рече ти играш. А му викам, ја не играв оваа представа, свире бас гитара. Зборуваме за Владимири, која беше врвна комерцијална представа во време трајање од 3 сати. И како сега се сеќавам, вака како раскажувам, со Раде Шербеджија бевме 4 дена, 3 дена или 4 во хотел Европа во Сараево, да пробаме, бидејќи тоа голема представа во која се пее, се игра, има текст еден куп. Кајо Цветковиќ, која играше таа улога, не можеше да дојде ради снимање филм во Сараево, а јас имав пауза од Марика Летос Авион и се најдов во тотално небрано. Раде Шербеджија апсолутно неодговорен, како што го дал Господ. Ми вика, ма мали, ти то све знаш, има да направиш најбољу улогу. И да не ви должам... Не, збори. Веќе јас не успеавме да најдеме време, седека не се појави Љубиша во Сараево на 3 саата пред представата. И му викам, ние ми дава шансу да пробамо. Ма како ти ние дава шансу? И онда, и тога се случија тие мали комешања, го донесе Раде, малце пролиставме низ текстот и ете ти ја представата. Да. Кога се качивме горе, јас не можев срцево, мислам дека кога рипав од Подобрано у специјални единици у војска, и тогаш најбрзо ми работеше. Значи, кога дзирнав, во први редови беа Горан Брегович, Емир Кустурица, и еден куп плеада на тоа време, да, сараевски музичари и режисери, и викам, е, сеа, надрлев. Значи, и рипамо до згора, имавме една сцена, како рипаме доле и не се чекува во една пожарна, во еден пожарен круг, и Раде Шербеджија вика, јас довеа. Ја му викам, јесам. И тука ми застана мозокот. Еве пак поврзано со ромски, и ми застана мозокот, и го гледам, и Раде ми вика, и? И онда на еден трик го употребив, и сега што ќе правим, ми бе, брат? Значи, го спртев на ромски, публиката даде аплауз, стари ми даде шанса. И него го збуни, запрем, да. А и сега, ми даде мене шанса да се совземам од шокот кој беше, за да можам да почнам да играм представата. Раде под зина, остана со зината уста. И од кога заврши аплаузот кој траеше минута и пол-две, се собземав и ја продолжив представата на чисто лички јазик. Значи, и цела представа се одигра кој што треба, и му викам на Љубиша, човече, ово никад не ќе да понову. Он вика, ма мали, супер си, каже, играш боље од кае. Јас се скинав од смеје. Али цела представа ја терав на мајтап во наводници, али 3 саати да играте и да пеете, во представа која предходно се свиреле бас гитара, на вистина беше подвиг за мене. И, што е многу побитно, заврши таа представа во 12, во 1 саат играв му уште една до 4 сабајле. 3 кила до 4 бев полесен сабајле. Да, знаеш, Блади Мери беше таква представа, да кажам, кај баш стоеше овакви работи, овакви импровизации да се прават.
Не, а ти знаеш во глума некојаш кога има импровизација нешто што е потпуно у тој момент што ќе испадне може да испадне фантастично. За да продолжам нешто, перо ја стално од време на време ќе спомнам некои работи кои се со мене поврзани, мада не е тоа заправо целта, али е поврзана со темата која ја зборам. Ти знаеш дека во тоа време јас во Суботица, морам да кажам така, испадна, еве како ти што викаш, вајда бев таков глуменц, интересантен и така, играв све главни улоги. Ти знаеш, све од тело, по до други работи, што се вика и Сајгон, и не знам кои други представи, све беа главни улоги. Кажи ми, можда не ти, сигурно во тоа време не можеше да мислиш на тој начин. Дали понекогаш постоеше такво некое мислење во екипата или не знам, од каде сега бе оваков еден ром тука да игра секоја представа главни улоги? Види са, ја не би те глорифицирал веќе, бидејќи во се што правеше беше извореден. Самите аплаузи на крајот на представите, мислам дека самите по себе ти зборувале за тебе самиот. Јас, што и да употребам, сите знаат дека сме добри пријатели, ќе биде само дека те фалам. Се што си направил во Суботица и во тоа време, направи со својот ум, знаење и талент. Значи, ти беше дадена шанса, точно е, и ти таа шанса максимално ја искористи. Ова го спомнувам, она што реков, нормално многу е тешко и незгодно да се збори сега јас за себе, али ми се поврзани овие работи, како што реков, цела тема ми е остани тоа што си. Значи, остани ром што си. Ја, како што знаеш, и сигурно и ти никогаш не си слушнал да сум рекол јас дека сум, не знам, турчин, албанец или, не знам, кинес и така. Ја у живот не сум рекол ништо друго освен дека сум ром. И тоа сите го знае. Како што викам, и камен, и небо знае, и земја знае кој сум и што сум. Ево, тоа да цвиките од... Така е, од ЛП. И никогаш не сум имал такви проблеми. Ова што го рече ти, тамо ја не сум имал такви ситуации од други луѓе, од други колеги, некој да кажал нешто. Имаше една кратка ситуација која не е толку важна сега. У секој случај, ја мислам дека со тоа што сум бил, тоа како што сум бил, ја сум бил оригинален. Ама и сега ти оригинален. И сега си оригинален, викам. Па и сега сум, затоа што се уште сум ром. Ја мислам секој човек кој е таков како ве, он е оригинален. Ти си Неджо мојот пријател. Не, секако, нормално, ја знам што мислиш ти, али збориме се, сакам да поврзам за луѓе кои постојат луѓе кои имат проблем и барат начини да бидат нешто друго. Нешто по мене е еден погрешен пат, затоа што јас и ден денес кога кажувам, јас сум уникат. Тоа што сум ја, јас сум. Не зборам сад колку сум ја добар или не, али секоја копија е копија. И во тоа е успехот кај еден човек да има свој стил, свој имидж и така натака и така натака. Ти тоа си го направил. Оно што го спомнувам стално. Ти секоја работа што си фатил покажа резултати и успех. Ја бев увек за тебе одушевен со секоја работа, од глумава до спорто, до музикава, не знам што други работи си правил, ти си упорен и си останал таков како си и кога ќе се каже камиказа се знае кој е камиказа. И тоа е тоа оригинало што го зборам јас. Се сложуваш со тоа? Да, во потполност. Еве Неджо, можам да ја споделам твојата резерва околу тоа што на вас ромите ви се врши наводна асимилација, значи регуларна асимилација, викаат они, јас викам присилна, да бидете што ја знам, турци, албанци и така натаму. Некои од вашите прифаќаат, сметам дека апсолутно нема потреба од таква работа, дека воопшто не е срамно да бидеш ром, туку напротив, секаде каде во светот ќе се споменете вие, тоа значи дека музиката ја имате и играта во малите прсти, дека сте талентирани од деца, дека сте раснеле во некои мачни ситуации, голем дел од вас,
може би направило да во одреден момент имате и некакви различни размисли, но јас лично мислам дека секој човек треба да остане тоа што бил. Јас, исто како вас, ромите, можам да кажам дека во последно време, ние кај нас имаме сериозен проблем да не бидеме више македонци, така да знаеш дека воопшто не е различито чувството. И јас како човек кој 60 години се декларирал како македонец, сега треба се декларирам како нешто друго. Ниту имам намера во 60 години, ниту сакам, ниту ќе направам нешто со кое ќе можам да се го струшам собственото реноме ради било какви материјални или било какви добра. Не може да ме присила да се ја сменам ниту верата, ниту националноста, која по дефолт ми припаѓа како поклон од татко ми, мајка ми, дедо ми, прадедо ми и сите претходни. Така е, те разбирам се, зашто го кажа ова, у почетокот не ми беше јасно, али се разбирам. Види, точно ова што го кажа, човек ако не е во таква улога, тешко може да разбере. Кога си во слична таква улога, тогаш многу и јасно ти е и имаш добар поглед. Сега ќе се поврзам повторно на филмовите кои ги направите на Трз вие Скопје. От една страна, овој пример го спомна, друго, ти си бил во Трз вие Скопје, ти си играл Ром, Рио беше Ром. Така, тема била ромска, значи една многу комплицирана. Ти во тоа време кој се снимаше не знам колку месеци, ти си живел на тој начин. Не, ти си осетил. Плюс тоа имавме толку статистики со роми и не знам кои све ситуации кои има везе со ромскиот живот. Како влезе во улогата? Како се осекаше како ром, да кажам се? Нормално, тоа е кај глумец од... Набира многу спомени од снимањето на Трз вие Скопје. За жал, режисерот на изворедниот сериал Трз вие Скопје почина пред извесно време. Нашиот пријател Богдан Попѓорчев, Господа го прости. Господе, имаше сериозни проблеми со децата, роми, кои беа бајаги непослушни. Оние вратени од Италија, кој игра со нас во серијата, и единствен кој можеше да им даде кувет и збор и да го почитува, тоа бев јас. И Боби ки ми рече, абе, кажи му на овој вака да прави, а му викам, Боби, ти си режисер. И после сватихме дека тоа што е он режисер, они многу него третира како битно, па Боби ки ми кажеше мене, па ќе ги викнев на страна, па ќе се објасневме и се враќа, ја им обеќавав одредени бенефити после ваквото, дека заедно ќе пушиме цигари, дека заедно ќе ги носам во Трст на ручек на пица, што и го правев цело време. И они толку ме засакаа да едни од нив, бајцата дури, викаат, аве брат, ја те чувствувам како татко да си ми. Вика, не можам да ти објаснам, вика, немам голем фонд на зборови, вика, те осеќам, вика, како да си ми татко. Така. Баш ќе замолам од режијата да пушти инсерт од Звија Скопје, ако може. На неколку те мотори што се возат. Од тоа што не сум се возал веќе. Да, еве, тоа беше една многу убава сцена заправо и да кажам и емотивна. Ова ми беше као тетка или така нешто, фамилија. Да, фамилија. Така. Бабата ти беше ова. Така. Праќаме од Италија, кај што нели твојот брат има починато. Да, да, да. И сега доаѓа... А уствари реално е твојот брат во приколицата која го запалија. Така е. И тука доаѓа оваа сцена која... Логичка мора... сцена. Така е. Така е. Логичка сцена во Трз вие Скопје, крајот на 13-та епизода е. Многу оваа сцена е. И морам да ти кажам... Мајка ми која гледаше оваа цена, која се врати дома, вика, мам бе, сине, вика, абе, до која стално ти ќе умираш по представи, те по филмови. И кам, дай Боже, така нека виде. Да, тоа е фантастично, ама ќе идеме понатакам баш да збореме за ова, кои све ситуација си доживувал, а сигурно, Перо, имаш неверојатни ситуации, пошто таа серија толку успех имала и толку се покажуваше. Кои ситуации имаш овака што би можел да одвоиш нешто интересатно?
Со тоа што си во тоа време си бил ром, луѓето те гледаа како ром да си бе. Јас ке ти кажам две ситуации. Едната ситуација е, нели, ме тепаат, ме убиваат во првиот дел така од серијата. Де факто ради Руиш од Штип, што ми беше девојка и што се ми остел трудно, она абортирала и починала во серијата. Братот доаѓа и ме коле на крајот од шестата епизода, фактички загинува. И Богдан Попѓорчев никако не можеше да се реши од мене, да ме нема во вториот дел, во наредните 7 епизоди. Смишлеше како, и еден ден ми се јави и вика, ќе го играш брати Мефо, вика, во другиот дел. Тачно како ќе играме јас и ти заедно. И јас му викам, абе, како ќе го играм, брати? Ќе пуштиш малце, вика, подугачка брада, вика, бркоите ќе ги избричиме, вика, ќе те смениме физички малку. И вика, таман. И му викам, абе, знаеш, јас во Суботица веќе фатив сериозни представи да играм, му викам, имам многу на репертуар, вика, ќе ти ја давам и музиката да ја правиш. Е, тука падна комплетно на колена, нема више што да му кажам, не го одбив. Нормално, ја правив и музиката за Трзбија Скопје во вториот дел, за 7 епизоди. Значи, заедно со тебе одигравме брилјантни улоги. Трзбија Скопје остара бестселер во македонската радиотелевизија како продукција и сега, која ја гледате после 30 и кусур години, таа изгледа бравурозно. Затоа што глумците играат многу сериозно, режисерот даваше слобода, сам знаеш, Богдан Попѓорчев, и одлично ни ги водеше сите роли. Значи, затоа Трзбија Скопје има некое посебно место во срцата на многу луѓе. Е сега, Рито... Те мене исто мора да ти кажам, мада, еве, што се вика, имам скоро 30, поише од 30 филми у Германија, али Трзбија Скопје, која ке ми текне, увек нешто изазива некаква посебна емоција. Добра тема, добра емоција, добри глумци беа. И уште во тоа време некако е почеток на некаква наша кариера и може има со тоа везе. Али имам од тебе слушната еднашка еден пример, да кажам, у вези ова што ти реков. Дали имаш некој пример поврзан со тоа што си бил ром, стално си бил секоја недела, луѓето гледаа дома. Знам дека имаше таква случка да луѓето мислеа дека ти си таму од Топана, или не знам од каде, некој од нашите. Дека ми оди случајно во она Скопјанка, тоа ше ја срушија сега, што направија таму, немам појма, некој нов трговски центар. Да. Тогаш беше многу битно место во Скопје. И мајка ми, купувајќи за себе во женски дел, они разговарале тогаш Трзбија Скопје одеше. И една говори, вика, абе, вборуваат уствари за Трзбија Скопје, за Рио. И вика, го знам бе јас тој, вика, од Топана, и вика, татко му, вика, се има три деца, други, вика, уште две керки и уште еден син, само тој многу успешен беше, бегаше за Германија, се врати назад, вика, и сега стана глумец, вика, вака, на турчик, вика, ама многу добар човек. И мајка ми му вика, абе, вика, тој е моје дете, вика, невозможно е, вика, кој бе твое дете? Тој е од Топана, ке ти кажам, тачно, околема страда на си. И мајка ми ја остави госпожата да мисли дека сум дел од таа приказна, и тоа ми е у суштина најголемото признание што сум можел да го добијам како артист, дека луѓето ме третирале како ром и дека бранејки го интегритетот на ромите во серијата, јас не сакав да говорам онака нагласено како што сакаат да ги карикираат ромите, туку сакав да му дадам посебен живот на ликот Рио, и многу ретко употребував со едно «у». Например, кога сакав нешто да кажам, само да дадам назнака дека тој е скопски ром. Okay. Кој говори македонски, е паметен, умен, има срце, боксер и се што следуваше со Рио. Така да мислам дека едноставно... тоа е голем печат за мен. И уште еден раритет. Да, кажи што. Значи, за да се шалиме малце, а не, а вистина е. Значи, јас сум роден 1961 година и мојата бројка во породилно беше 99. Аха. И мајка ми два дена се чудела, бидејќи детето што го носеле било многу поцрно од првите два дена. Аха. А јас де факто сум бил два дена на дојка на ромка. Фактички не замениле, јас сум имал 99, а тоа ромчето друго имало 66. Кога кртиш бројот од која страна да го гледаш,
Значи се случувало да не за, да не помешаат и на крај ме вратија ке мајка ми. Да, али си бил ипак. Но ите, но ите ромската ромската доилка оставила трајге врз мене и така сам животот сака да си поигра. Понатаму станав за многу од ромите и долго во тоа време со моите џигерици, со моите пркови и така. Така е, али виш, има, има нешто, тоа некојаш испаѓа коваѓе, тоа е само онака, што знам, забавно и не знам како да го земам, али увек има нешто поврзано во животот. Човек е само дали ке даде на тоа некое место или не, или ке го земе тоа само како нешто пролазно. Ова што го рече ти, Скопјанци, ја у почеток во најавата реков дека си стар Скопјанец, имали такви, реков, малце се нашалив, затоа што знаеме дека малце ги има. Тие што беа отидува многу одамна, го напуштија Скопје и ги има, фала Господ, дека имаме уште, еве, ти си еден од тие стари Скопјани, али јас ги земам исто и моите роми. Ние сме Скопјани. Сега, нормално, не сме сите, има многу роми кои се дојдени исто, али повеќето, да кажу, например, ромите кои се од Топана, ние сме од тамо, не сме ни од тамо, од вчера или од завчера. Значи, така е. Па ромите не се, мислам, пред 10, 20, 50 години дојдени. Они се, како што и македонците, Македонија сваа така, и ромите на тој начин како ја сваа, али се дел. Значи, од таа, да кажам, заедница или држава. И нормално тоа се осеќа и во говорот кај нив, например. Не викам ја, има такви кои зборат онака типично како се збори, али има роми кои зборат и не можеш ни да помислиш дека е ром, ако не го видиш само, само ако го слушаш. Па тебе, не? Например, не може да те приметат, дека си јас, у ствари, ром одел, за тоа ми беше ти. Па е, да кажем, мада зборам помалци, затоа што не зборам многу македонски, еве, после толку долго време, ја сега имам могучност да зборам и стално малце муцам, да кажам, она, затоа што одамна не сум зборал, а друго, секој ден зборам најмалце три јазици. Стар Скопјанец, значи, мајка ми и татко ми се потекло од Дегеска Македонија. Така е. Јас сум роден во градска болница 1961 година. Е, сега тоа сигурно, бидејќи се уште породилното не беше префрлено во државна болница, јас сум од тие од малце постарите, нели? Да. Некој ден наполнив 60 години. И посебно гордост ми е што сум роден во градска болница. А во градска болница си, значи? Да. После тоа, и после тоа породилното во државна болница. Иначе, исто една раритетна информација, денеска еве така сум расположен да кажувам, Митричевски, режисерот на повеќе филмови на водата и длабоката вода и така натаму, е една минута помал од мене. Значи, имаме разлика само една минута. Мајката негова и јас сме и мојата мајка се породени еден до друг. И ете, еа стана актер, тој стана режисер. Имавме шанси за малку и двајцата да бидеме режисери, бидејќи таму во Лоч јас требаше да запишам режија, но се случи и Ерузелски и дојдов станав глумец. Мислам дека не сгрешив. Митричевски исто направи прекрасни филмови, е одличен наш македонски режисер. Сигурно, не само филмови, имаш и представи, многу други работи. Сега баш би замолил од режијата, ако може да пушти и инсерт и од Мари Калета. Тоа е една посебна прича, перо која знаеме ја и ти. Така е, са Вали рано тргнавме од Суботица. Неверојатна ситуација. Така е. И стигнавме и одма отидовме на снимање и тргнавме и таа е една своја прича, еден свој доживлеј, ова што го кажуваме ние сега, тешко да се заборава тие години. Ова е македонскиот Парис Тексас филм, фактички на Борис Дамовски и... Да. Млад дечко, тогаш... Да, тогаш, иначе, малку знаат дека он заедно со Милчо Манчевски заврши во Илинојс, во Америка, режија и камера. И спореден момак, со кој ја имам растено у мал, у Карпош. Да. Дека Мари Калета со авион, ако трзвија Скопје е серија, ова е ТВ филм кој мислам дека, еве, да не бидам, да бидам лажно скромен, дека е еден од најдобрите македонски ТВ филмови. Браво.
Еве го лежа тука со парите, како што бива, ја продаде колата успешно. Да, неверојатно многу, стварно е фантазија, ја го имам филмот гледано тек послен тоа, нормално, пошто Суботица, па Германија и така натака, и немав таа могучност да видам. Ти сега спомна дека си имал филмови, ти имаш многу работи направено и успешно и со резултат, и сега доаѓам многу пати баш мислев околу тоа. Направи толку добри улоги, толку филмови, не само Марика и не само Трзвија Скопје, имаш Пикасо и не знам кои уште други филмови, и постен сето тоа стави тачка и напушти све. Абе, нежо. Тоа е за мене неверојатно, али ти си камиказа. Знаеш, луѓето точно заправо овака кој ќе кажеш камиказа, некако тоа го кажуват као, знаеш, не знам, симпатично. Али мене со години, со време, тој твој надим, уметничко име, да кажам, толку ми се спојува со некои работи што си ги направил ти. Разбираш? Ако можам така поетски да кажам. Значи, кажавме, секој е зло за добро. Јас се вратив од Суботица, со одиграни, сам знаеш колку улоги, значи, со кои све колеги сум играл, какво мислење имале за мене режисерите таму, од Душан Јовановиќ, Љубиша Ристич, Нада Кокотовиќ, и се она што го прави во Суботица, значи, тоа ми беше втор факултет или магистратура и докторат, де факто во глумата, се вратив во Македонија, и отидов кај еден господ да го прости, сега почина, тогаш беше генерален директор, Љубо се викаше. И му викам, мислам дека после се што сум направил, а веќе имав Трзвија Скопје позади мене, Марика Лето со авион, Пикасо, имав повеќе серијал голем за со научници и така натаму, мислам дека е редно да дојдам и да се запослам и да играм во Македонскиот народен театар. На тоа добив еден тотално анахрон одговор, а ја на анахрони одговори сум многу алергичен, тоа гласеше отприлика вака. Вика, ти сега ќе дојдеш едно две години ќе статираш, вика, во Македонскиот народен театар, да видиме ние каков глумеци. И вика, бидејќи си играл надвор од државата, да го научиш повторно македонскиот јазик. Да. За мене шокантно. Па е, и мене што слушам е... Значи, во толку главни улоги одиграни, со 600 и кусур представи, што они не може да ги избројат во денови, значи по цел свет како што патувавме од Дудине, Италија, Мексико и така. Да, не, Мексико и така. Да не споменувам. Значи од Зоговиќ кај што бевме во најголемата куќа и така натаму. Да дојдеш во ситуација да повторно се вратиш дома бидејќи правиме држава и да дадеш дел од себе, ти речат дека треба да те научат да бидеш македонски актер. Тогаш со Ристо Шишков се дружев и за моја среќа сега улицата на која живеам се вика Ристо Шишков. И на Ристо му викам вака и вака, абе Баталиги, ти си најболји човече, вика, нема шанси да не излезе, вика. А му викам, еве што, абе вика, остај времето ќе каже. И тој ден решив, после разговорот со Ристо, кој почина после три недели од нашиот разговор, решив да не се бавам више со глума и се свртев на музиката. Затоа реков, секој е зло за добро. И од 88-89 година излезе тој албум Оган под звездите на Меморија, кој до ден денеска е антологиски. И апсолутно се трнав од глумата, имав многу понуди после тоа да играм. Се зареков дека додека јас не се осетам повторно не толку навреден, колку ме навредиле. За жал се, Господа го прости Љубо, дека не можам да си простам да ме омаловажува. Тоа ни ден денеска не може да се случи. И секој што тоа ќе проба да го направи, може би со фидбек ќе му се врати, ако не од мене, од Бога. Да. Види, ја можам овака да, од една страна, тоа е само еден човек. Не, само еден човек, така ќе кажам. Дали он режисел, дали е директор. Ја знам, пази, ние сме глумци и знам многу добро како ги земаме и критиките, и позитивни, и така натака. И јас сум на многу работи некојаш осетлив, али со време очврстив, не, ради разни работи, затоа што сум глумец, затоа што сум ром, и увек све едно што ме пратеше све добро, од друга страна знам многу добро, затоа што
за секого може да биде тешко, ама знаеш, кога си нешто друго, тоа друго е многу осетиво и малце потешко ти е. Со тоа да кажам што сум друг, као ром. Ја викам, ја никогаш не сум имал некои проблеми со колеги и овде во Германија, али увек постои нека латентна, да кажам, дискриминација, па да ја кажем и позитивна. Али со тоа што сум се убедил, она како што реков, па тоа е еден само човек. Можда на него не му се свигам. Ама кој е он? Не, али може човек да го погоди. Ово што го рече ти, јасно ми, али кај тебе ја нема толку да го земам, затоа што ти во тоа време, перо, си бил толку популарен, не Македонија, мислам, Македонија ми е малце, ти у цела Југославија си бил. Ово ме подсети, за Сараја. Цела Југославија. Мостар ти кажеме се на работа. Да, така да... Могуче, не само кај тебе, тоа знам, има многу глумци и тука, и да кажеме, и во Холивуд има глумци кои направија неколку улоги и во еден момент направија едноставно точка. Ти сега, вака, прво да вратиме за ова целата работа, многу смешно беше, тоа е исто како Роналдо да дојде да игра у Вардар. И да му речат, е сега, ние ке те тренираме малце, так, да видиме како играш футбол, па ке те ставиме, што ја знам, у резерва, па ако мора ке те туриме да шутнеш некојаш. Така отприлики, да, може безобразно звучи. Не, ама... не, те разбирам потпуно. Како ја дивестам? У крајна линија има сосема друга кариера, ми се отвори на нова страница. Така, па сакам, да, секија те прачам. И сега да се вратиме повторно во КПГТ, малце ме подсети за една работа, во Мостар. Седиме, играме престава, мислам дека беше Владимири. И тамо покрај мостот ќе вапчилница една голема. И доаѓа поноварот, седевме 7-8 души. И вика, јесте ви Рио из Трзвија Скопје? И ја го гледам вака, викам, па јесам, па иде серија, моја сестра е заљубена у вас. Му викам, добро, викам, баш ми е драго. И онака шегрцки, викам, а ние једина. Али вика, она е овде... И она би да се слика са вама. Wow. И умеѓу време проаѓа Раде Шербеджија, седно е со вие на маса, оваа не го погледнуе воопште. Малава доаѓа, вада тогаш Зенит некако фотоапарат, се слика, седнуваат и овие другите со Криво Капич да јадат заедно со нас. И доаѓа Коноборов, вика, тоа е све, каже, регулисано, овај глумец, каже, македонски е, каже, тоа све плачено, моја сестра части. И Раде вика, а зашто да, због мене не части? Па вика, извините, али моја сестра сад воли нега, шта да радиме? Така Раде беше многу емотивно навреден, бидејќи некоја сара, мостарка таму частила кебапи 7 души по 10-ка ради мене. И тоа беше така. И со Раде имаме исто една многу интересна случка. Мислам дека после Титус Андроникус беше нешто многу, нешто отиден во аут и вика, ајде идем у Црну Траву. А му викам, кај е тоа Црна Трава, му викам. Па каже, ти едини имаш од глумаца овде ауто, каже, ај да ме водиш у Црну Траву. Немам појма каде е тоа. Ја ќе да ти кажам, лево, десно, дека ја најдавме таа Црна Трава, тамо Јаника Балаш свирал. Замисли ти, 11 тамбураша. И Раде како Раде, нели, трна да ти пие од сите тие работи. Што ги пиеше, бевме оркестарот заврши, кај некаде 11 ат. By the way, сега, кога е Југословенството, Југословенска ЈРТ во прашање. Барица со мини сукња исто. Вика, ајде, молим, а над нас горе едно дрвено, на кое имаше телевизор, отворен, она, нели, како долап и отворено, над лавите. И вика, иде, нешто каже на телевизии, ако волите да вам донесем јаш некој пиче, зато што волим да видим ово што иде горе. Mm-hmm. Тоа да ти биде нашиот филм Марика лета со авион. Знаејќи ме од Трзвија Скопје, значи, она, и сега, пошто за Пикасо веќе повторно пуштам коса и она гледа вака у телевизорот, гледа у мене. Гледа у телевизорот, гледа у мене. Го спушта погледот. И вика, извините, сте ви македонец? Јесте ви то, ово, овај горе. Не, не може, а телевизорот е над нас. Ја не што гледа она. Значи, еве како ја и ти што се гледаме. Ти ме гледаш мене, ја те гледам тема, а ја не гледам што има горе. Така. Телевизорот е горе. Викам, да, мукам, лоше причам српски, чему е фазон? Ма јок, бере, кај ви сте играли ону македонску серија, сад играте овај филм кој сам ја едва чекала. Ја могу аутограм да добијам. И Раде тука скрос полуде.
Да не употребявам какви зборови. Ошто он тука бил, така е. Абе, суетата му беше... А он е осетлив, така е. Абе, суетата му беше срушена, скроз. Две недели не ми зборуваше. Тоа може да замислам, пошто го знам, помина толку работи со него. Перо, али ти од друга страна си имал повеќе љубе. Глумата е една, а од друга страна беше и музиката. Не, ти заправо почна со музика уште како млад дечко. Не, прекина, тргна со глумава, направи се тоа што го направи и повторно се враќаш во музикава и... И го правиме. Сакаш Лугево и тука тргнуваш повторно еден нов пат, концерти, патување и правиш бум во Македонија и секаде, и ван Македонија. Значи, го правиме првиот албум со број 001 во тогашна радиотелевизија Скопје. Албумот тоган по звездите носи број 001. Тоа за мене е од една страна пофалба, но од друга страна критика, затоа што сите други држави во бивша Југославија има свои продукции, а ние каснефме на 20 години позади тоа. Но за среќа ете со Јанеко Џубашија, кој беше главен одговорник на музичка продукција, успеавме да ја возобновиме и воздигнеме таа продукција, кај што јас понатаму почнав да работам како извршен продуцент и како директор на забавната редакција на музичка продукција. Едноставно, како што кажав, секој е зло за добро. Со моето доаѓање во македонска радиотелевизија, сем што со Меморија направивме извореден албум, направивме изворедни концерти, јас подпишав 100 кусур изданија во тоа време и се случи македонска пролет на македонската рок и популярна музика. Го возобновивме Скопскиот фестивал, го возобновивме Цветници, го возобновивме Камерниот оркестар, Ревискиот оркестар на македонската радиотелевизија. И јас сум особено горд на тој период, бидејќи со Јане оставивме траен белег. Тоа што после нас све бришеа и сите проба да се уновчи тоа во лична природа, никој не успе ни да уновчи ни ништо, не успеа да направат ни едно издание, оркестрите ги растурија. И за жал сега се уште можам да зборувам само со жалење дека после нас се случи потоп. Зошто е тоа така, јас не знам, сигурно имаше некои доблесни луѓе кои можеа да го наследат тоа. Бидејќи јас кога почнав да работам приватен бизнис, после тоа и неколку години бев помошник генерален директор за програма во радиотелевизија, но бидејќи имав несогласувања многу околу програмскиот дел, како тоа сака тоа да го изведуваат, а јас сум многу прегав, не давам никој да ми седи на глава и едноставно се разбив и си направив некој свој пат, своја приватна фирма. И животот доби апсолутно друг тек. Така е. Перо, пошто стигнеме кај музикава, ебе, баш ке пуштеме еден инсерт, па после ке сакав нешто да те прашам. Може ли само еден инсерт од една музика од Меморија од режија да пуште? Нич нема на... Нема Метрополис Арената, за жал, која веќе не постои. Сега там, таму има еден грандиозен као што е Сити Мол. Да. И еден Валентино ти е тука, така? А Валентино обавезно тука е. Валентино е како судбина. Значи еве, уште една поврзаност, значи Валентино Скендеровски има ромско во себе, татко му беше. Така е. Ром и студито. Така да стално те поврзува кој што гледаш. Да, мене кај друг. Сме околу мене, сме околу мене се случува. Не можеш. Не можеш да кажеш од судбината. Тука лежи успехот. Да, исклучително да. Момче. Он со мене свири во Меморија од својата 15-та година. Имаме исклучителни моменти заеднички. И сега овој концерт што го гледаме е после 25 години несвирење. Невероятен успех после една таква пауза. Преполна сала и луѓето ги пеат сите песни. И Тоше Поп Симонов кажа три реченици, ќе ги парафразирам, вика не е тешко да стигнеш на врвот. Тешко е да останеш и да го победиш времето.
Тие победите времето, момци, со вас не може никој. Така. Значи, перо, ово сака, пошто зборевме се за музика, зборевме за тоа дека има, ти познаваш веќе толку успешни роми, познати роми, музичари, сигурно ги има доста и ти ги знаеш. Од Джиен, например, си слушал за Джиен Емин, фантастичен диригент, неверојатен. Така, шампион. И уште многу други, има уште други успешни роми кои не мора да значи дека се треба да бидат познати. Есма кралицата на руската музика, македонка, Карен Сербезовски, така е. Карен Сербезовски, кој беше исто мој пријател. Така е. Исключив сијасет кадријеви од Кочани. Okay. Има многу посебно од Македонија, музичари во други бранши и сега прашањето ми е, без разлика на сето ова, сакаме или не сакаме, не знам, било како да ја наречиме, постои таа дискриминација и ја спомнавме ми у почетокот, се уште која не ја промени ни својата боја, ни мирис, ни укус. Зашто се уште владе таков некој клише и некој стереотипи? Можда ти можеш тоа малце другачи од друга страна да го можда го гледаш или објасниш. Јас сум човек кој ја разбива таја некој стереотипи. Јас ги сакам луѓето без разлика на својата верска припадност, на добри и лоши ги третирам. Ја не познавам кога ќе ми кажеш ти овој е што ја знам ромпа правил и по дефолт да го кажам дека прави само бели или само проблеми, апсолутно немам такво мислење. Татко ми нема така воспитано. Так. Татко ми беше директор на едно училиште во Дучанджик, Бит Пазар. Јане Сандански се викаше. Јане Сандански е познат кај и нас, кај румови, знаеме точно каде. Така, 30 години беше директор и преку 15 до 20% од неговото училиште беа роми. Така е. Значи, беа турци, беа албанци и македонци. Татко ми, тоа беше меѓу најголемите училишта во Македонија, 1140 ученика имаше. Mm-hmm. Татко имаше понуда во меѓувреме да стане и некаков министер или заменик министер за образование. Мајка му вика, малку ти се тие деца тамо, вика, уште тоа ти треба. И така остана до пензија во основното училиште Јане Сандански. И почитувањето кон националностите го добив од татко ми, како школа. Дека луѓето имаат собствена вредност. И таа вредност не треба да ја вреднуваш по националност, него по тоа што човекот вреди или не вреди. Нашата дружба, мојата и твојата, јас никогаш тебе не сум те гледал како ром. Јас сум те гледал како Неджо, мојот најболи пријател. Имам албанци, например, во Македонија, во Скопје, овдека, гранит таки и леат таки се албанци по потекло. Ти никогаш мене не можеш да ме одвоиш од нив, дека се они мои добри пријатели и дека се они исто што сум јас. Јас, кога ќе дојдеш кај мене дома, дури ќе се потрудам да направам нешто што ние, нели, православните јадеме, да не се случи да сгрешам тоа што вие така, не, и другите не јадете. За да не се осеќате непријатели. Да. Токму ова е работата што го кажуваш. Ја не викам, нормално постои таа дискриминација. Не збориме, ние сега постои дискриминација во Македонија. Нема каде ја нема и тука ја има. На секое чоше. Ја ова го кажувам, дискриминација едноставно е наш, како се вика, сенка која не прати едноставно. Некој повеќе, некој помалце или како што реков, јас нема проблеми, али увек е тука ја осекам. Па чак и оној некој што ќе каже... Па и овде като тоа понекогаш го слушам, као нема везове, нема везе што си. Знаеш, во тој момент, која ќе ми каже, веќе е јасно што мисли и така натака. Али без разлика на сите тие негативни некои ситуации и така натака, ја повторно викам, човек треба да остане тоа што е. Не, затоа што квалитетот руши. Не, тој не познава квалитетот, не познава граници. Сите граници се срушени. Јас имам сијасет пријатели по светот. Значи, ај ке пройдеме и нова трчањето. Значи, извршни директори на разни светски фирми што трчаат. Ке ти кажам еден пример. Например,
словеначкиот председател Борут Пахор е страствен љубител на трчање. И во Словенија кога трчавме во Љубљана, ние бевме на пример сигурно 2-3 минути пред него и сега ние ги зимаме македонските знамења заедно со мислам дека беше Аневски, Александар и Наумов Атанас и уште една колешка на, на Аневски, за да влеземе во целта и одеднаш се викаат ле, пи, ле, пи. Ја на шала им викам, од кај ме знаат овие и тука? Ствари, тие му скандираат на нивниот председател, кој нас се наближува и имаше многу камери, влегува во самиот терен да го слика, викам, ја, од кај ме толку тука? И се вртиме и го гледаме словеначкиот председател, со која си имам исто една случка, која ќе ви ја кажам сега. После тоа, и го пропуштаме 500 метра да му влезе со македонско знаме на домакинот. Тоа и така, ние трчаме повеќе рекреативно, не е тоа некое посебно такмичење, дали минута две, ништо не значи. Го пропуштаме и ние влегуваме со македонските знамења, веднаш после него и вика Петре дојди овамо. И стана општо сликање македонско со словенско знаме. Затоа што со Борут Пахор па во Прага не се пријавил човекот уопште дека доаѓа во нивната држава. Ја гледам на 3 метра од мене како седиме во толпа од 3-40 луѓе. Вака се вртам и гледам и викам не е могуче ова. Викам човекот не. Капа ставил на очери и викам уште еднаш се вртам и вика јас сам. Само вака ми каже. Каже, нисам се јавио никоме. Каже, има ја момак, ево ги за мене. Каже, завршимо се трчање и враќам се назад. Не волим формалност и ово, оно, али супер, колко ќе затрчиш, му викам око 1.50-55. Супер, бичо му ту у близини. Чој? Председател на држава. Така, свој, сите ние и словенец. Така? Неговата држава го сака као, као Тито. Ние треба да се стремиме кон тие контури. Еве, например, Бандич, градоначалникот на Загреб, 20 години беше градоначалник. Тој исто трчаше маратони. Се е скоро пред некој ден почине. Значи, трчаше маратони, иначе, мој добар пријател, во Сараево заедно трчавме. Ама да го објасниме тоа, пошто веќе го спомна, го отвори, послем сите овие работи кои ги наведовме со што се бавеше, значи, глума, музика, бизнес, да кажам, уредничво во телевизија и така натака и доаѓа стега трчајнево. Ти тоа не го правиш заправо, тебе не ти е хоби. Ти си заправо полупрофесионалец или професионалец, ти така. Си прошол сите познати, значи, маратонски трки во светот. Така тоа изгледа, така тоа изгледа на видно. Значи, бидејќи сум јас медиумски познат, од мене трчаат многу постари, многу побрзо. Значи, вака, да бидам искрен, да не лажам како вие другите, дека сум најбрз, дека сум најдобар и дека лево-десно. Едноставно, трчањето стана тренд во светот. Јас пред 10 години кога почнам да трчам, 10-11, значи тоа се уште не беше таков тренд. Во годините како што се тркалаа работите натаму, стана мега тренд. Трчањето ме облагороди на друг начин. Значи, ме исчисти од прљавштина, ми даде многу серотонин. Значи, тоа се хормони на среќата, ендрофин, ме направи многу посреќен и уште повеќе да ги сакам луѓето околу себе. Значи, ме научи едноставно на истрајност. Пошто, пазите, еве, еден трик. Мојот прв маратон од 42 километра, го трчам во Рим. А секој сабајле на Вардаров, дека кај Жабар доле, има една група йогисти во 5 саат сабајле, што чекаат санрајзинг, да излезе сонцето, да гледат у сонцето, и тука прават јога вежби. И јас после Рим се враќам, се сивињам доле 5.15, отприлика, 5.20 да трчам на Вардар, и стануваат 7 луѓе и ми се клањаат. Знаеш, и ми викаат намасте. Намасте, така. Ја викам, ја, што е работава? Викам, овие ме работат као бавчани. Да. И се почешав по главата, ја им викам намасте, отидов истрчав, се враќам и сега они пешки чекорат, боси покрај Вардар, тука во Травњакот, и му викам, извини да те прашам, на што се должи толкавата често ми окажавте? Вика, човек да истрча 42 километра, треба најмалку 3-4 саата да биде сам со себе. Ти тоа си успеал да го направиш и тоа во градот, вика, кај што биле, вика, најголемите гладиатори во Рим.
Вика, ти си за нас, вика, многу успешен човек. Без разлика на останатите работи што си ги правил. Од денеска, вика, имаш, вика, во нашите очи уште поголем сјај. Ја! Еве, тоа е еден од сегментите. После тоа трчав во Њујорк, во најголемиот маратон на светот, таму некаде 100.000 луѓе. И замисли сега вака, да, они викаат, аве, какви глупости тоа, ки си ја мачиш душата лево-десно. Кога на друг начин, кога, ќе биде цел Њујорк затворен за тебе? Така е. Тоа се ја чекам да го кажеш и да ти ја кажам клучната реченица или збор. Да, сите пет моста во Њујорк беа затворени за нас. Секаде зависи дали поминуваш во Бруклин, имаш рап, дали поминуваш, што ја знам, на Менхетон, па тука имаш рок-н-рол. Стотици бендови, милиони луѓе го изговараат твоето име, пошто ние ги носиме на дресовите и државите и лево-десно. Тоа е нешто... Така, не... има уште нешто, Перо. Тоа што го спомнуваш ти, и мене ми е тоа доста важно, пошто тука се наоѓам и ја, ти се осекаш додека трчаш по сите тие маратони, улици и така-натака, као се што го опише ова во Њујорк, као освојувач. Па, бајдове... Така, као освојувач. И точно е тоа клучната свар што сакам сега да ти кажам. Ја се осекам сите овие години као освојувач. Ако можам на тој начин ја себе си негде да се најдам во цела оваа моја работа што ја правам веќе 38-39 години. Ја сега морам тоа да го спомнам, како во Југославија, така и во Европа, еве толку години. Ја ги пројдов скоро сите најдобрите, најголемите европски театри, Перо, ја сум играл. Од Бург театар дај. Во Мюнхен, во Германија. Така е. И во Бург театар во Беч и така натака, што е познат театар и во многу други театри големи во разни држави, ја се најдов во тие големи сцени, публика од 4-5, да кажам, етажи и така натака, кои стојат и лупат. И знаеш, ја стојам по 10-15 минути и они аплаудират. Знаеш, мене тоа исто ово што го кажуваш. Јас сум освојувач. Јас, ром, стојам од друга страна толку голем број на нероми и они мене ми аплаудират. Знаеш, ја освојувам тогаш. Сите овие години, све што сум направил, јас се осекам така, точно како ти стегова што го објаснуваш, мене ми е фантастично и така треба секој човек и така треба секој ром да се осеке. Со сето тоа што успеа во било кое или таму кај што ќе застане, треба да се осеке како освојувач. На еден позитивен начин. Сега ќе завршам заедно, Вецла, познато ми звучи оваа реченица. Кој е освојувачот? Така е. Па тоа е твоја реченица. Па да, ама тоа е некој начин на живење. Значи, ние се уште не сме ги завршили нашите животни патишти. Имаме уште многу што да кажеме. И ти, и јас. Имаше една песна, многу ова ја рецитираше, Раде Шербеджија, Не дай се инес. Така е. Да. Така е. Али тоа е многу важно ова. Јако го прочитав ова кај тебе во еден интервју, ја се насмеав, ја викам, точно, така е. Треба човек да го има тој дух што се вика, да се осеќа. Ние сега, овие денови, збореме многу, Перо, околу тоа, дека треба ромите сегде да се изјаснат така како се, пошто постои кај нас таков еден проблем, роми кои се изјаснуват како албанци, како турци, има во некои градови во Македонија, сега да ги спомнам, не знам, Стругали, не знам во кој уште тамо, Струмисали, не знам каде Кочани, кај што некои се изјаснуват како турци, некои други како албанци. Не знам, ја тоа никако не можам себе си да си објаснам во што е тоа чарто да човек носи маска. Тоа е маска, разбираш, ама прозирна маска. Не знам како некој се осеќа без разлика. Ја разбирам дека некој може да има срав или страм, али заблудата не ја разбирам. Како живе во таква една заблуда, да сега ја морам да кажам, не знам сега, јас сум турчин, албанец, кинез, мексиканец. Види, ти можеш да кажеш што сакаш, се гледа по суратот што си. И тоа.
Ама осеќајот, многу е важно осеќајот. Знаеш, зашто ја да се осеќам така нелагодно сега со тебе додека зборам и ја да ти кажувам, знаеш што, Перо, не бе, ја сум турчин, знаеш, татко ми, мајка ми, се од, не знам, тамо. А волија. Така е, разбираш. Зашто? Во што е? Што ќе се добие тука? Ти ако добиеш некоја работа или не знам како, они обично викат дека имат проблема ако се каже дека се роми нема да добијат работа. Па не знам дали сите тие што се изјаснија као турци или албанци добија работа. 100% сум не. Работа е ако се изјасниш таков како си, а од друга страна си некој добар работник. Не знам. Во било што. Ајде, еве, нешто што не си знае. Јас пред известно време на шала прво, а после тоа малце посериозно ја сватив работава, од која видов колку е сад, кажав дека ќе се кандидирам за градоначалник на Скопје. Вау, па што не видна, човече? Не, изборите во октомври, чекай полека. А, значи, добро. Ја, ако случајно прифатам таква кандидатура и шанса тоа да го правам, јас ти обетјавам дека во мојата екипа ќе има најмалку двајца од ромската земјица. Фантастично, Перо, јас се вратим во Македонија. Значи, јас ова јавно го сообщувам, ама тоа е доколку решам да си посветам 4 години од собствениот живот во изградба на нашиот град, во кој сите живееме. Само тоа е прашање на одлука, дали се уште сакам сериозно, или не сакам да си ги поделам исключително битните години од мојот живот на градот, тоа значи да се замонашам за градот, а не да бидам некој што ќе прави сана-бана шеш-беш, што би рекле турците, така? Не знам како е на ромски, ова вака ми е останато од... Не знам како, јас сум ром, не разбирам турски. Да, јас сум малце космополит, сакам повеќе јазици да... Не, да, нема проблем, се нашалим се само. По нешто да разбирам, не како и ромски. Значи, едноставно сакам да оставам белеки во тој, и во тој сегмент, но се уште не сум решил цврсто. Ако решам цврсто, ти обетјавам дека ќе има една ромка и еден ром сигурно, зависно од тоа кој дел во како советничка листа ќе ми биде... Дозволено да го прават. Супер, Перо, јас те разбирам ова што рече дека не е лесно. Сигурно не е лесно. Кога влегуваш у тие води, тогаш животот ти е увек така, да кажам, не знам, не е само твој. А од друга страна, сега, пошто знам кој си и така натака, ја би те подржал и сега ти кажам одма, сите гласови ромски идат кај тебе. Секој случај, а јас се враќам за Македонија. Ето, ако бидеш да се петам, че, заедно ќе одиме во Топана, кај што ме прогласија дека таму живеам и дека таму сум роден, заедно ќе одиме во 11 октомври во твојата населба, кај што ми се ова куплуе, кај што си живеел, бидејќи си бил изворен комшија. Така е. Заедно ќе одиме во Шутка, последна ја споменјам во овој дел. И ќе направиме една прошетка ако навистина решам да го правам тоа. Тоа одлуката ќе биде некаде во мај. Јас сум тука на располагање, било што ќе ти треба и ти викам сите гласови сигурно се за Перо Георгиевски камиказа. Дека ова шокантно ти звучи. Ова е премиера, не знам дали негде си го кажал, али еве, ова нека биде нешто најново Roma News, ова што си го кажал. Е фантастично. Перо, полека стигнуваме да кажам док на крај со емисијава, како што ти реков, тешко е да кажеме све од твојава кариера, ќе продолжиме, ова не треба да биде последен пат. Толку работи на кратко само иде в нешто да збориме и за кариерава, а и да збориме за темава која веќе спомнав уште у почетокот. Мислам дека некако објаснувавме и од кариерава и од овој проблем што рековме дека човек треба да биде тоа што е, без никаков страв или страм. Рековме за што си све ти, ти си камиказа во сите овие работи, ти си успешен човек како и со фамилијава. Ти имаш прекрасни деца кои се успешни, не? Едниот е менеджер,
Кристина се завари. Син ми магистрираше на Државниот Лјубљански универзитет во Лјубљана со чиста десетка. Фантаџа. И студиски и све претходно живееше во Америка, зборувам средно школа. Керка ми е графички ликовен дизајнер, исто сега ја спрема својата магистратура, која е помала од него 2 години. И сметам дека децата излегува на прав пат. Фирмата која ја градев, еве се и за тоа да споменеме во последните 20-ти на години, ке имам кому да ја оставам, со гордост, да ја водат. И можам да кажам дека најголемата моја инвестиција се токму децата. Точно. Па слушај, све тргнува од дома. Таму почнува и таму се завршува. Неколку јазици течно. Значи, говорам англискиот му е како мајчин. Да. Говори словеначки како мајчин, бидејќи таму беше 3 години. Аха. Значи, за разлика од многуте деца кои зборуваат малце чудно српско-хрватски, он го влади изворедно српско-хрватскиот. Значи, он е сега горе, така, он е во Македонија. Он е во Македонија и е дел од нашата компанија више, од KLS, од мојата фирма. Аха, затоа што мислев дека он излезе дека оте за Америка, затоа Америка и се вратија со жени за моја среќа, имавме на свадба. Значи си зема сопруга Марија и се јаме снаја и се надевам дека во оваа година ќе имаме и принова и конечно ќе станам и дедо. Фантастично, па треба, извини, молим те, ако сме исти, тога треба да бидеш. Па да, само јас да бидам дедо. Работите си течат поред, ние. Okay. Значи Вардар тече. Така е, Вардар тече. Тече во прав правец. Така е, така е. Некаде бурка, некаде мирна вода. Тоа е со рекава. Имаш уште една љубав што не сум знаел ја за тоа, а тоа е поезијава. Ја не знам дали си пишувал и ова, али негде видов дека си пишувал, ја знам дека пишуваш песми. Не? Па голем дел од песмите ме водат, ако не 90-ти кусур, посто се мои. Значи тоа е љубав од гимназија. И од тога се настанати тие песни. Ама една работа не спомнав. Видиш како ќе ни прокажи. Ќе ни промакнеше. Значи, со мотор имам поминато... Така е, значи, скоро 1 милион километра со нашиот клуб Букефал. Да. Тоа е мојата пасија и моето ослободување заедно со трчањето. Да. Али кажи ми се, Перо, името, да го објасниме, пошто стално спомнуваме Камиказа и сите те знаат. Дали е поврзан со моторот или со спортот? Значи, или со... Со спортот е кумот на тој надимак е Јове Јованов и тој е професор на психомоторика на факултетот за физичка култура, тренира гимнастика како дете. Значи и има висока оценка веќе добиено, 9-8 бев прв на прескок и му викам ќе рипам за десетка, а бе вика имам уште 3 вежби каква десетка прв си. Со кого ќе се такмичиш? Му викам со себе. Сакам 10. Рипнав, скршив 2 ребра. И ми вика, како Камиказа си бе, нормален ли си сега, како ке вежбеш уште разбој и партер? Јас со такви 2 скршени 2 ребра ги довежба вежбите, али ради тие 1-2 поена што беа помалку, ние не освоивме прво место во надржано првенство. И така, враќајќи се во состана Камиказа, сега после тоа има, за легенди луѓе има еден куп муабети, дека у Никола Карев, сум свирал панк, па се тргнале луѓето, па сум паднал, сум треснал, па сум станал Камиказа. Ја мислев дека е поврзано со моториве. Па, овие со моторџиите, јас сум паѓал повеќе пати, не сум паѓал еднаш. За среќа на Господа, се уште сум жив, здрав, прав. Значи, ете така. Значи... Мадам, мене некако името ми е поврзано со се тоа што си направил заправо и тоа што си. За мене, тако како што реков, упорен, без лака на јазик и тоа има везе се со Камиказа. Едноставно, нема пардон. Има една реченица во Ричард Трети, ти што ја кажуваше, кога издегуваше со белиот конј, и викаше, дајам краљевство за конја. За конја. Ја викам вака, дајам душу за још еден маратон. Зошто сега ќе ти кажам, имам 99 маратони, полумаратони и маратони заедно истрчано. И ми фали стотката. Добив еден мал проблем со ногата, кој се надевам дека ќе го рекаптирам во текот на оваа година. И како што излезе короната и немаше многу шанси за трчање. А јас сум сигурно дека ќе го напишта. Нема шанса да не биде. Ни светот и онда стотката ќе биде јубилерна, јубиларна. И тоа ќе биде на поголеми звона, се надевам.
Daj Bože to da se ispolni i da budeš gradonačelnik i da se vratim ja u Skopje. Neđo, znači mi piše osobeno zadovoljstvo, bidiki me poznavaš, znaš u detalji za mojot život i razgovorot tečeše kao bistra voda. Slušaj se, ja mislim deka je nešto kažavme od site ovije temi, mislim deka i naša publika isto je zadovoljno, normalno, nikoga ne možeš ti sega na sekolo. Vreme to je taka, kad što obično moraš uvijek da gledaš i od ova malci i ova i tak, ali mislim da je beše interesantno od druga strana, pero tebe te znat, ti što te znat i mislim da im je drago što si bil ti naš gost. Ja ne znam da li si ti bil nekož vo nekoj romski portal ili romska emisija. Ja mislim da ti je ova propad. Mislim da sam bil na BTR televizija dva pa. Ake BTR, znači ne sme prvi. Da, za malku. za malce, za malce, ja dobro služe. Pred da se odjavam, prvo, pošto eve, ja se bavam so poezija, pišu vam so godini, ke sakom jedna poezija, jedna pesma moja da pročitam i to je na makedonski. Ajde, baš. Ja pišu vam dosta na romski, normalno, i na srpsko-hrvatski, ali imam i na makedonski, normalno, a pošto, kako se kaže, od kaj ti je žena, od tamo ti je, kako si vika, rod, tako da i upotrebam svi ti jazici. Eve ovaka, pesma se vika Nosač. Kosa dolga i spletena, kako selo da je dojdena, pred mene odeše, krišum vo oči me gledaše, golem, šešir na glava, košula nosev jas otvorena, količka turkav i poteška, no što sum platen od neze. Skokni, devojče, ubavo, količkava moja zlatne, ponco, ogan, racete mi gorat, ako možeš, izleči gi. Čuvaj se, kerko, ti je deca prodavat, majka se sekira. Čuvaj se, kerko, ženi vo niv se zaljubuvat, sami vineto ne go pijat, tatko savjetova. Devojče, mlado, ubavo, jas ne sum za tebe. Količkava moja je premala za tvojata kosa dugačka. Šega golema napraviv, vreme to da mi pomine, jas konduri ne nosam. Nosač mene me vikat, teško je da me zasakaš. Ete, ovako, davno ova pesma ne ja pročitav, i zoro, baš mi je drago sve što ja pročitav. Bravo, Nežo, me voduševi. Da. Del od tvojot, od tvojot opus ne go poznao. Mnogo dobro. Sljedniot pat kad bidem ja tvoj gostin i kad zvodim. Ja sam bil ni radio ni TV voditel, ama od koja će završam sa gradonačelničkata karijera, se nadam da će to ako stane. Sigurno. Ja zvam da to što ja zemam tvoja te uloga, da bide možda ja gradonačelnik na Skopje. To je bilo fantastično. Prv rom, da gi smenim ulogite. Zašto da ne? A zašto da ne? Nikoš ne se zna. Ete, stignav me do ova, do kraja od... Meni mi je mnogo drago, ne znam da nego kažu vam to i da go povtorujem. Da ne kažat publikova deka, ete, se fali mi si, kažu vam jedni na drugo, mnogo mi je drago. Jasno je, se znaje koji si, što si i koje vreme sve pominav me, posle toliko dolgo vreme, eve se sretnam me na ovaj način. Daj Bože ova korona, ova slepa korona da projde i da dojdem u Skopje i da se najdeme i da otidime negde na Burek ili ne znam kade, ili na Boza i da pozborime moce povijek od toga. Ušte jedna što ti kažem, fala. Hvala ti mnogo što ga odvoje ova vreme i do jedna sledna druga prilika. Значи, воопшто не се фалехме, ние имаме доволно аргументи да ги споделиме со вашите ромски гледачи и нашите успеси во животот и да им кажеме дека постојат и роми кои имаат светло и успешен пат секаде во Европа и во светот и дека квалитетот не познава граници. Фантастично, супер. Еве, ја нема ништо да додадам. Ти веќе ова го кажаш, што е многу важно за крај да се каже. Ја само ќе се одјавам на ромски. Tava keraptu menge, da, menge dinava ka iz šungene sebe buke so valjanite šuneunpe, baš jaka ja amari tema, znači teha čoven od ova so i, sa ver so ka keren, so kava keren, sa i od ova kopije.
А од ова и најбила чуко живте па со шајте келопе, мануштин гел маска со ова келопе, емте менинела, а гјар сар со авела одиве, ја и балваса со пудела. Овен са сте джикоди кюба.